Меѓународна изложба на уметнички дела со наслов „Без дистанца“ на македонски и бугарски академски ликовни уметници ќе се отвори утре вечер во Центарот за култура „Трајко Прокопиев“ Куманово. На изложбата ќе бидат изложени 40 дела, а ќе учествуваат 10 македонски и 10 бугарски академски ликовни уметници. Оваа изложба е заеднички проект на Националната установа Центар за култура „Трајко Прокопиев“ и Уметничката галерија Русе од Република Бугарија. Изложбата веќе беше презентирана пред јавноста во Русе во истоимениот град на 18 октомври. Ги покануваме сите кумановци да дојдат на оваа изложба и да ги погледнат сликите. Навистина има одлични дела сликани од бугарски и од македонски автори и сигурен сум дека публиката ќе ужива во оваа изложба. Ова е прва соработка со Националната галерија од Русе, инаку соработуваме со некои театри од Република Бугарија, така да ги очекуваме да дојдат и гостите од Русе, од Бугарија, утре во Куманово, да бидат тука присутни на изложбата, заедно со директорката на Националната галерија во Русе, така да сигурни сме дека соработката ќе продолжи и понатаму помеѓу нашиве две институции. Изложбата, која ќе се отвори утре вечер во 19 часот, ќе биде поставена до 7 декември.